Македонија со преку 35.000 заразени со COVID-19 и над 1.000 смртни случаи, од кои 108 само во последната недела. И таком врвот на листата земји со најскапо платен данок во човечки животи. Овие црни COVID статистики го сместија министерот за здравство Венко Филипче при врвот на листата министри за здравство со најлоши резултати во светот. Одговорност ресурниот министер не чувствува. Уште помалку пак размислува за оставка. Се чувствувате ли одговорен за сериозната состојба во Македонија? Не. Пандемија значи дека болеста е присутна на секаде во светот, на воеге континенти, со трендови во земите и во регионот и во Европа и секаде на северна хемисфера, кои што се идентични на нашите. Ние бевме земја кој што прва воведе соодветни превентивни мерки. За разлика од Филипче, неколку министри во светот си ги признаа грешките, но и беа под притисок од јавноста да се повлечат од функциите сред пандемија. Полскиот министер за здравство, Лукаш Шумовски, пожестоките критики од јавноста за неговото лошо справување со кризата, како и поради скандалот со набавка на респиратори и заштитни маски, си даде оставка. Здравствената криза предизвика и политички последици во Чешка, каде министерот за здравство, Роман Примула, беше повикан на оставка од премиерот Бабиш. Откако беше јавно фотографиран, како ги прекршува здравствените протоколи. Не носеше маска на јавен простор. Слична судбина имаше и новозеландскиот министер Дејвид Кларк, кој поради кршење на протоколите и лошото менаџирање со пандемијата, беше принуден на оставка. Освен овие, и холандскиот и пакистанскиот министер не останаа долго во справувањето со ковид-кризата. Наспроти ова, нашиот министер најде време и за лош хумор. Оставка, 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 оставка.